بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Supomožna Allah Azza wa Jalla i supomožna naše skromno znanje, sakam da spodilam sa vas jedna golema mudrost i stav, cvrst stav na jedan islamski alim po ime Abu Dawud Sijistani. Abu Dawud Sijistani je autor na poznatijata zbirka na hadisi Sunan Abu Dawud. Roden 202. godina po hijra, a preseljen 275. godina po hijra. Ova go zabeležal Šemsuddin al-Zahabi во негова книга Сир Аламун Нубела. Тогашниот гувернер на провинцијата каде што живел Абу Дауд, Ахмед ибн Ал-Муваффак, дошол кај Абу Дауд Сиджистани и му понудил три опции, три барања кои ги барал од него. Првото барање било да се пресели од Сиджистан, од неговото родно место, да дојде во Басра, бидејќи тогашната Басра била центар за наука. Со тоа ќе им биде олеснето на студентите и на трагачите по знаење, полесно да стекнува знаење од него. Рекол, а ти ханије, рекол, добро, тоа е воред. Второ, рекол, тарви ли еуляди сунен. Второ барање, барам твојата книга Сунен, дај ми ја пренесеш, дај ми ја презентираш, да ги поучуваш моите деца. Рекол, и ова во ред, и ова го прифаќам. Рекол, трето, тефаррат ли аулади лхулафа меджлисан хасан, фа иннахум ла јакадуна маал амме. Трето барање, бара гувернер на провинцијата Абу Дауд. И му вели, барам да направиш посебен кружок каде што ќе учат само децата на халифите, бидејќи децата на халифите не седнуваат со обичниот народ. Тие се елита и за нив барам посебен научен кружок, научна седенка каде што ќе ги учиш децата. Абу Дауд Сиджистани му вели, Ама хазихи фала сабила илейха. За ова нема шанса. Ова барање не се прифаќа. Фа инна наса фил илми сава. Бидејќи луѓето во аспект на науката се еднакви исти. Значи нема делење кога е опрашање наука богати сиромашни. Кога е опрашање наука нема делење елита и обичен народ. Кога во прашање стекнување и учење и земање знаење, тогаш сите луѓе се исти. Тоа бил Абу Дауд Сиджистани, автор на познатата збирка. Поради неговата богобазливост и побожност, многу автори спомнуваат една негова реч која вели: Мојот син Абдулла лаже, немој да земате хадиси од него. Мојот син Абдулла лаже, кезаб, немој да земате хадиси од него. Замислете татко да го каже ова признание за својото чедо. Навистина постоја такви луѓе, драги брача, кои го сакаат динот и се жртвува за динот и не се срамеа да ја кажат вистината во лицето ниту на гувернерот, ниту на владарот, ниту на тиранот. Го молиме Аллах за оджеле да во уметот пушти и даде вакви луѓе кои ќе стојат цврсто на браникот на верата. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.